Za žal, kaj pacijentite so MS postojati ovakvi slučaji, iako moram da kažem deka se sepak poredki, no ete imame slučaji kada što bolniot se čustvuva otvrlen i realno je otvrlen od najbliskite, od semejstvota, od onije koji što najmnogu možda bi trebalo da mu pomognat, no životot ni nosi sekakvi iskušenja, pa i takvo nešto sepak je potrebno tuka da vidimo od kada to dođe, za da koliko toliko razbereme zašto to se slučuje. Znači jedna od pričinite je nepredvidljivost na sama ta bolest. Nepredvidljivost na MS i nezinite simptomi pridonesuva da ljudje to nema dovoljno znanja za ta bolest, da se plašat mnogo od neja, imat često pati predrasudi za bolesta i nekogaš ljudje to ne se spremni da koga se zamisluvat sebe si da jedan den stanat neguvat, prinudno stanat neguvatelj na lice bolno od MS. I poradi to, aneli može da dojde do ovakve situaciji. Isto taka za to pridonesuva i nevidljivost na simptomite na MS, koji što se često, kako što znamo, nevidljivi, tako što vi ne možete sekogaš na ljudje to da im objasnite deka vi se slučuje nešto vo telo, to deka imate problemi, a nadvorešno ne se gledat tije na vas. I tuka može da nastanat konflikti, neli osobeno so bliskite, koga ne se obiduvat da ve razberat i ete nekogaš da dojde do ovakva situacija. No što je potrebno tuka, neli sekogaš, kako i za sve drugo je potrebno da go svrtime fokusot na ono što je dobro vo naši život, na ono što funkcionira vo naši život. I kako što se veli v ova prašanje, ako bolesta sepak je kontrolirate, se ušte odite na rabota, neli, se dvižite koliko toliko normalno, bez nekoj pogolemi poteškoti, to znači deka možete da trgnete od tamo. To je ono što je dobro v momentu vo vaši život. Počnete od tamo i продолжete da pronajdete što je ona drugo vo vaši život, što isto tako dobro funkcionira. Svrtete go pogledat od ona što ne možete da go pravite, od ona što go nemate, na ona što go imate. To je najvažno to. Бидејќи животот секогаш ни носи, колку и да ни носи големи искушенија, сепак ни носи и начини како да го надминеме тоа. Кога ќе го почнете тоа да го правите, кога ќе го смените фокусот, ќе видите дека ќе и пронајдете сите оние работи што можеби сте ги подзаборавиле, справувајќи се со болести, справувајќи се со сите овие тешкоти. Тргнете го минатото. Немојте да се занимавате со мисли за минатите травматични настани кои што сте ги доживеале. Бидејќи така само ги носите пак и пак во сегашниот момент. Видете што е она што сега и овде е добро во вашиот живот и она што сега и овде можете да го направите за да се чувствувате подобро. Научите како да уживате повеќе во сопственото друштво. Осаменоста не мора да биде тешка и мачна. Има многу луѓе исто така кои живеат сами. Но осаменоста, да бидете сами не подразбира да се чувствувате осамени. Учењето како да уживате во оние активности што ги сакате е нешто што ќе придонесе да се чувствувате многу подобро, е нешто што ќе придонесе да ви се зголеми самодовербата. Кога ќе научите да ви биде добро и убаво и пријатно со самите себе, ќе видите како тоа после во животот ќе почне да ви носи и други луѓе кои што ќе сакаат да се дружат со вас, да го поминуваат времето со вас. И тоа е она што постепено ќе доведе до некоја ваша многу подобра иднина. Затоа насочете ги мислите на оние цели во вашиот живот кои што можеби сте ги подзаборавиле. Или редефинирајте ги целите кои што можеби сте имале цели кои што токму заради болеста не сте успеале да ги остварите. Но редефинирајте ги. Најдете некои нови цели кои што можете многу полесно да ги остварите. И ќе видите како постепено состојбата ќе ви се подобрува и ќе ви носи во животот многу подобри настани.
Значи, секогаш сетете се на она дека ние не можеме да ги контролираме работите што ни се случуваат во нашиот живот. Не можеме да одбереме што ќе ни се случи во животот, но она што можеме да го одбереме е начинот на кој што гледаме на тоа и начинот на кој што ќе реагираме на тие настани.